И оваа година Дедо Мраз од Лапонија ќе пристигне на градскиот плоштад во Делчево. Учениците од двете основни училишта ќе добијат новогодишни пакетчиња кои ги обезбиди Општина Делчево и градоначалникот Шехтански во соработка со хуманиот бизнис сектор. Општина Делчево ги поканува сите граѓани да земат учество на предновогодишната приредба која традиционално се одржува во чест на нашите најмлади. Оваа година приредбата ќе се одржи на 30 декември со почеток од 11 часот на градскиот плоштад. Пакетчиња ќе добијат и малите кои се уште не се ученици, па затоа од општината ги повикуваат родителите да ги донесат своите деца во понеделник во 11 часот за да се сретнат со најдобриот дедо на светот.